25-тото коло од Втората македонска фудбалска лига Исток дефинираше некои работи и за следната сезона. Борец, кој славеше над Брегалница со 2:0, е новиот прволигаш. Велешани од првата позиција во второлигашкото првенство заминуваа директно во Првата лига. Кој ќе игра бараж зависи од трката меѓу Тиквеш и Кожув, иако картите многу повеќе му се наклонети на Тиквеш, кој резимираше токму со Кожув со 0:0. Китго ја растури Плачковица со 0:4, но и се збогува со шансите за Првата лига, која е данокот на големиот број ремија од есенскиот дел од првенството. Каменица САСА се бори за опстанок и можеби и ќе успее по победата од 0:2 против Партизан Обрешани. Табелата е без големи промени. После Борец, Тиквеш и Кожув, четврта е Брегалница со 48 бодови, пред Китго со 44, Плачковица и Детонит со по 24, САСА со 17 и Вардар Неготино и Партизан Обрешани со по 14 и 13 бодови.